Ова е почетокот на новата шеста поред сезона на Фактор Здравје. Ви посакувам и денеска срдечно добре дојде во новата сезона, новите 365 дена пред нас, во кои што повторно ќе имаме нови информации во контекст на нашето мото «Мислете на себе». И денеска, еве го представувањето на новото поглавје од Фактор Здравје. А денешната тема во Фактор Здравје е насловена мозочен удар. Ке зборуваме за една од најчестите состојби во медицината, која што представува воедно и најургентна состојба, воедно и најдраматична. Ова ќе го потврдам со информацијата, бидејќи на глобално или светско ниво, во светот годишно умираат од мозочен удар како причина за смртност дури 5,5 милиони луѓе. Оваа болест или состојба е на третото место по бројот на смртни случаи и втора по кардиоваскуларните болести како причина за смртност во светот. За оваа многу сериозна состојба во медицината и во контекст на превенцијата на мозочниот удар, денеска имаме исклучителна референтна гостинка. Ви ја представувам магистер доктор Маргарита Ристовска, која што е специјалист по медицина на труд и воедно магистер по кардиологија од приватната здравствена установа Весковска Ристовска од Скопје. Добар ден доктор Ристовски, како сте вие денеска? Добар ден, добра сум, благодарам на поканата. Благодарам што со вас се отвораме оваа нова наша сезона, шеста поред на Фактор Здравје, и јас споменав дека мозочниот удар е од најдраматичните состојби во медицината, да го дефинирам и да споменеме кои се мозочните удари, односно какви типови на мозочни удари постојат. Мозочниот удар, медицинскиот назив, многу често се среќава како апоплексија церебри или цереброваскуларен инсулт, а кај народот често се користи терминот кап на мозок или шлок. Тоа е народниот термин за ова болест што се употребува. Мозочниот удар во основа представува нагло прекинувањето на функцијата на мозочните клетки, тоа е предизвикано од недостаток на хранливи материи и најчесто тоа се кислород и гликозата за мозокот. Мозочниот удар дава симптоми на една фокални невролошки симптоми, кои што се резултат како пореметувањето на циркулацијата, во мозокот. Имаме две врсти на мозочни удари. Тоа се првиот мозочен удар, тоа е мозочниот инфаркт, кој што представува исхемична цереброваскуларна болест, која што се должи и настанува како резултат на атеросклеротични промени на крвните садови, на главата и на вратот, или настанува како резултат на некој тром кој од некој дел на телото преку циркулацијата ќе дојде и ќе предизвика запушување на крвниот сад и со тоа ќе предизвика инфаркт. А вториот мозочен удар, тоа е хеморагичниот мозочен удар или крварењето во мозокот, кое се случува како крварење на некој крвен сад или крварење во овојниците на мозокот, се вика супрахноидално крварење. Кои се поретки во однос на исхемичните мозочни? Да, кои што се поретки за среќа, иначе со една потешка клиничка слика во однос на овие. Предходните на инфарктот. Да, доктор Ристовска, со ова воведно излагање и го отвораме и продолжуваме со Фактор Здравје, а темата и остатокот од разговорот следуваат по првиот блок реклами. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шейкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И за 3 месеца откако престанав со тие шейкови, ни еден килограм не вратив, значи ни еден грам не вратив. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Ремедика. Прва приватна општа болница. Праше пријател. Мој избор, а воедно и моја препорака, е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мир на ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреба и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаило. 20 години се грижиме за вашето здравје. Имав ЦИН-2 предизвикан од вирусот HPV. Информациите што ги добив велеа дека ЦИН-2 предизвикува карцином на грло на матка. Докторот како дополнителна терапија ми препорача и антиоксидант
G132 плюс натурал после тримесечна терапија на антиоксидансот G132 плюс натурал, ПАП тесто покажува дека немам повеќе син. Сето тоа благодарение на G132 плюс натурал и денес тој е верен придружник во мојот живот. За силен имунитет, за здраво детство. G-Kids. Уште еднаш ви посакувам добре дојде во новото продолжение од Фактор Здравје, прво за оваа шеста поред сезона од Фактор Здравје. Она што денеска го имаме како наша понуда во однос на темата е насловено мозочен удар. И веќе споменав, дури 5,5 милиони луѓе годишно умираат како последица на мозочните удари низ светот, без оглед дали се исхемични и хеморагични. И она што особено предизвикува внимание е податокот дека се почесто кај помладата популација или границата на луѓе кои што имаат мозочен удар паѓа надолу. За жал во светски рамки, но и во Македонија. Зошто е тоа така, меѓу другото, денеска ќе дознаеме од разговорот со магистер доктор Маргарита Ристовска, која што е специјалист по медицина на труд и воедно магистер по кардиологија. Па веднаш и може одговор да побараме на тоа моје прашање, дали токму причините се детерминирани или се поврзани со паѓањето на границата кај се помладите луѓе за појава на мозочен удар? Причините се повеќе за појава на мозочниот удар, меѓу што интересен е податокот што датира од поново време дека границата е померена кон младата популација. Едно објаснување кое што долго време требаше да го осознаеме и да го објасниме. А сега новата теорија за постанокот на атеросклерозата како појава, како причина за појава на мозочниот удар и незината нова теорија која што објаснува дека атеросклерозата не е само еден пасивен процес кај кој што доаѓа до напластување на наслаги од масно ткиво, од калциум, од тромбоцити, затоа што ако е така пасивна, тогаш треба многу години да се таложат сите тие работи за да се обструира, за да се запуши еден крвен сад. Но, сега има нова теорија која кажува, покрај овие работи што се случуваат на еден крвен сад, а тоа обично се случува на крвните садови на артериите, на тие артерии кои што имат мускулно ткиво, тие имат можност да... Тие што носат крвта, не на венскиот систем, не атеросклероза на вена, имаме само на артерии и на артерии кои што имат мускулен слој. Затоа што тука, во мускулниот слој, кога почнува да се здебелува и да се справи таа атероматозна плака, на мускулниот слој се налепува и бактерии, докажано е присуство на клмидија пневмоније, докажано е присуство и на хеликобактер во тие атерометозни плаки. Значи, и се ствараат од мускулниот слој на крвниот сад, се ствара една фиброзна капа, која што фиброзна капа го обструира во голема мера крвниот сад, пошто таму има и присуство на бактерии и пошто има колагенски влакна, таа капа со време, пошто има аеробен процес кај бактериите, се ствара воздух, таа капа пука. И кога ќе пукне таа капа фиброзна, се затвара луменот на крвниот сад. Така да се врши една комплетна обструкција на крвниот сад и затоа е померена границата кај младите. Значи, овие нови моменти што објаснуваат воспалителното порекло на атероматозната плака, во основа го објаснуваат процесот на атеросклерозата и кај младата популација, на жалост, и померување на границата. Уште би додала дека покрај атероматозата, која што иде и во кај младата популација, и кај младата исто така е присутен стресот, времето во кое што живеат, стресно во време, неизвестното време, живееме сите во тешко секако, време, да. Али и за младите тоа е една динамика, една тешка, мислам, тешки релации во економијата, тешка мислам во економски причини, грижи во семејството, време во кое што почнува семејството да се атомизира, време во кое што почнуваат авторитетите да не се топат, време во кое што почнуваме да градиме конфликтни односни во средината во која што живееме, во нашето обкружување,
време во кое што блиските односи во семејствата почнуваат да го губат својот квалитет, сето тоа делува на психичкото здравје, а и делува кај младите, кај старите секако. Ова што го зборувате, значи ова таа атероз... како причина, стресот да. Како причина да, за како втор фактор, покрај атеросклерозата што има објаснување ново, значи стресот е исто фактор кај младите и кај старите, тоа е присатен, но и кај младата популација, кај постарите е присетна и осамеността многу како стресен фактор, присетна е отугеноста која што е белек на ова време, во времето на компјутеризација, кога ние сме толку отугени мегу себе и осаменоста представува голема причина за болести и за убиства кај луѓето. Ова значи дека мозочниот удар не настанува наеднаш, може би моментот на мозочен удар настанува драстично и веднаш, да. Но ова како предигра би рекол или сите овие фактори и причини и тоа како придонесува тој процес да не станува преку ноќ, туку тоа да биде само еден резултат на се ова што би се случувало евентуално кај една индивидуа и во контекст на тоа каква е клиничката слика. А ова е долг процес кој што има своја еволуција на настанувањето. И мозочниот удар би рекол е само она што е кулминација. Да. И мозочниот удар може да биде, зависи од големината на мозочниот удар, зависи од неговата локација, кај е сместен тромбот. Ова се, например, инфаркти на мозокот. Тука имаме еден инфаркт на мозокот. Овде кај имаме ова е тромбот кој го ова е обструира крвниот сад, ова е ткивото кое што е бледо, кое што станува безискрена како резултат на тоа што нема доволно крв, нема доволно циркулација, нема хранливи материи. Ова се два инфаркта на ова слика. Доволно е. Ова се два инфаркта на едно место, помали инфаркти. Така да клиничката слика во многу ќе зависи од големината на самиот инфаркт, од наизината големина и од местото каде е лоцирана. Од локализацијата. Затоа што сите симптоми на болест ќе се јават како резултат од каде е местото, каде е оштетувањето во мозокот, затоа што сите функции што ги правиме се под контрола на мозочното ткиво. Така да битна е локацијата, иначе имаме поголеми мозочни удари кои што представуваат една драматична слика кога болниот паѓа во состојба на бесознание. Тоа е поголем мозочен инфаркт. Што може да е локализиран, може би на повеќе места може, да се јави истовремено. Зафаќа голема површина, големите масовните инфаркти и големите мозочни удари, тие се многу тешка драматична слика во кој што пациентот паѓа на земја, можете да го видите и треба да го видиме и треба да го препознаеме. Оти ќе кажам зошто тоа препознавање е многу битно. Пациентот е зацрвенет во лицето, главата му е секогаш свртена на страната на која што е лезијата, каде што е оштетувањето од страната на инфарктот, на таа страна тој лежи, има црвено лице и има едно брзо дишење, прилично површно дишење, кое што личи, вака како го гледате, како да пуши лула. Има спуштен, може да биде спуштен образ, дел од лицето, пошто мускулатурата попушта, дел рака, да не е подвижна, дел ногата, може да има и хемипареза, и опуштен овај, и спазми, и може да има парализа на ногата, така да е една тешка слика на тој болен. И овие, мислам, моменти треба да ги препознаеме. И тоа се случува истовремено, и тие грчеви што велите од земеност. Тоа е нагол почеток на болеста, многу драматичен почеток. Али болеста, кога паѓа пациентот, сепак не настанува одма ударот. Треба време. Кај инфарктот треба едно подолго време за да се случат промените. Треба комплетно да се шири таа зона на искемија. Додека кај крварењето, клиничката слика е побрутална, настанува нагло. Пациентот нагло паѓа, нагло се губи. Значи, ова клиничка слика што опишаве кај пациент кој што има поголем мозочен удар. А пациент кој што има помал мозочен удар, он има поблаги симптоми. Може со него да се комуницира, но комуникацијата не оди, затоа што обично е компромитирана од аспект на тоа што он има проблеми со говорот пациентот. Тој центар може би е зафатен. Да, обично кај нив се зафаќа една рака или нога, имаат вртоглавица, имаат губење на рамнотежа тие пациенти, имаат проблеми со голтењето, тоа е така средно тежок инфаркт кој што се прележува во посвесна состојба, ама има симптоми на одземеност, поблага одземеност. И така, може да има проблеми со видо, тој пациент може да има дупло гледање. Неповрзано зборување, неразбирање на тоа што зборува. Така да тоа се главните симптоми, слабост на рака, одземеност на рака, тоа се симптомите на така еден среден мал инфаркт.
Често имаме кај пациентите што имаат атеросклероза, често имаме и многу мали инфаркти кои што не дават клиничка слика. Значи кои што поминуваат без клиничка симптоматологија, што се поминува на нога. И имаме една состојба која што ние во медицината ја викаме исхемична мозочна атака, која што во основа во народот значи ние се изразуваме со терминот пролазна мозочна криза или транзиторна мозочна криза. Тоа се тие мали инфаркти кои што дава таква симптоматологија кај што пациентот на нозе почнува да губи чувство на рамнотежа, добива изразена вртоглавица, почнува да чувствува обшта слабост, може да биде одземеност најчесто кај нив на десната рака и на десната нога слабост и одземеност, но тие пролазни мозочни кризи имаат еден пролазен транзиторен карактер и завршуваат до 24, за 24 сати без некои поголеми последици по пациентот. Оно што е важно, уште еднаш би сакал да апострофирам или повторам, вие веќе рековте дека мозочниот удар може на секаде, секому да му се случи и да настане, и оно што е особено важно е луѓето да бидат присебни, оние кои што се во околина на ваквите лица, бидејќи рековте времето е од исклучителна важност токму кај овие пациенти. Времето е од исклучителна важност по однос на тоа како оштетување на мозокот. Да, по однос на тоа што ние на пациент мораме да им помогнеме во рок на 48 сати. Значи, во тој дена. Период, за 2 сата, 48 сати. Аз извинувам, 48 часа, да. Да, па тога е точно. Да, 2 дена. Имате право. Ме збунивте. За 2 дена, значи... Да. Не, јас погрешив за 2 сати. 2 часа. Погрешив. Добро. Се извинувам. Значи за 2 сата ние мораме да им помогнеме. Уште еднаш да кажам, значи 2 часа. За 2 часа. Времето е исклучително е за 2 часа. Да. За тој период он може да прими терапија која што се вика тромболитична терапија, која што ќе има можност тој тромб да го разбие. И така да го разбие тромбозата, да ја разбие, да ја разнесе. И со тој начин, на тој начин да се олесни клиничката слика, симптомите, да немаме големи компликации и да немаме големи последици. Ова е ако станува збор за исхемичен мозочен удар. За исхемичен мозочен удар. Тоа почести. Тука веќе мораме да бидеме присебни и мораме да го препознаеме, да се потрудиме да го препознаеме мозочниот удар и во најбрзо време да интервенираме, да го однесеме на клиниката за неврологија, каде што таму хитно треба да се направи еден компјутер на главата и после тоа да се одреди кој вид е на инфаркт. Дали е тоа мозочен инфаркт или мозочно крварење, каде е сместен и после се дава терапијата на основа на компјутерската анализа која ќе се добие. Бидејќи споменавте диагноза, дали компјутерската томографија е единствена алатка која што се применува за диагноза и точно утврдување на мозочниот удар? Не е единствена алатка. Ние користиме од големо значење, многу подобро за диагностика на крварење на мозокот отколку на инфарктот. Подобро и поситните инфаркти ги покажува магнетната резонанца. Подециден приказ на тромботични, на мозочни инфаркти покажува магнетната резонанца. Таа користим и ангиографија, контрастна метода, кога даваме контраст во големите вени, па артерии, па ги прикажуваме комплетно артериите на мозокот. Користиме и доплер. Артерискиот доплер можеме ние во матичните амбуланти да го користиме и лекариве требаме почесто да ги даваме пациентите. Значи, секое сомневање, симптоми од типот на главоболка, вртоглавица, несвестица, треба губење на рамнотежа на пациентот, треба да не упати одма, да помислиме дека тоа може да биде некоја мала мозочен проблем и да направиме компјутер, да направиме доплер на двете големи артерии каротиди, кои што се голем показател и голем показател за состојбата и на крвните садови на главата. Тоа се прави многу едноставно со ехо на каротидите и диагностика која што достапна и за наш и за од нашите ординации да можеме да ја направиме. Благодарам за овој прв дел од разговорот, во вториот ќе зборуваме повеќе за третманот и превенцијата која што е исклучително важна кај лицата кои што прележале или лицата кои што се ризични да добијат мозочен удар, а знаете дека и контактот со вас и оваа сезона е добро дојден, така што ве очекуваме да ни се јавите во продолжение на емисијата, да разговараме и да поставите денеска прашање до магистер доктор Маргарита Ристовска. Генатурал ми го смени животот. Еве и зошто. Храна, кислород и енергија е сето тоа што мене ми недостасуваше. А го најдов во една капсула Генатурал. Јас успеав. И само можам да ви препорачам. Користите Генатурал. За долг и здрав живот.
Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Работниот век го поминав како новинар, во младоста не одев грижа за здравјето, не користев терапија за холестерол, триглицериди и крвен притисок. Имав проблеми со срцето, преживеав неколку инфаркти, а влегов и во семејството на диабетичарите. Но од кога почнав редовно да употребувам капсула G132+ Natural, почувствував чудотворен ефект, ми се врати силата, концентрацијата, издржливоста при работа и пешачење и менталната кондиција. Јас успеав, следете ме. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна еходиагностика на срце, ехопрегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Стало са вам нечо? Не маже. То праве мазање е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загребање. Побарајте ги во вашата аптека. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И за 3 месеца откако престанав со тоа, со тие шејкови, ни еден килограм не вратив, значи ни еден грам не вратив. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. На 609-19925 и 609-19924 ги очекуваме вашите прашања за да во живо поставите и бидете во контекст на нашата тема мозочен удар. Оваа тема денеска ви ја презентираме преку гостувањето на магистер доктор Маргарита Ристовска, која што е специјалист по медицина на труд и воедно магистер по кардиологија од приватната здравствена установа Весковска Ристовска во Скопје. Кажавме многу факти за мозочниот удар и она што би сакало особено, особено уште еднаш да го потенцираме е фактот дека многу е драматична клиничка слика, многу повеќе кај хеморагичниот или мозочните крварања, отколку кај исхемичните мозочни удари. Па кои се најразлични групи на пациенти? Има ли некој кој што најмногу е афектуиран или погоден од појава на мозочен удар? Највеќе се погодени пациентите кои што имат ризикофактори за атеросклероза, а тоа се пациентите кои што пушат, пациентите кои што пијат, кај што имаме зголемена телесна тежина, тоа е ризик, алкохолот е ризик, зголеменото ниво на липидите, зголеменото ниво на шекерот во крвта, диабетичарите многу често страдаат, затоа што таму основата е атеросклероза на крвни садови. Потоа имаме гојазност, обезитоста е една од ризиците. А често пати мозочни кризи имаат и пациенти кои што се во една тешка анемија, затоа што дел од мозочното ткиво не е обскрбено доволно со кислород. И така да и пациентите што имаат анемија, пациентите што имаат хипотензија, што имаат пад на притисок, што имаат низок крвен притисок. Тие пациенти исто се во ризична група и затоа кај пациенти кои што се во постера возраст не би требало да даваме појаки антихипертензивни лекови или кога му е висок притисокот на пациентот, не треба нагло да му го симнеме. Треба многу постапно, затоа што ако дојде период на пад на притисокот, немаме го во мозокот доволно дотур и можеме да направиме некоја хипоксична криза на мозокот. Недостаток на кислород на мозокот. Колку кардиоваскуларните болести, односно срцевиот инфаркт, има поврзаност со мозочниот инфаркт или шлок на мозокот, како што рековте? Да, во големе
во голема релација се, затоа што во времето кога се создава мозочниот инфаркт и кога се создаваат ситни тромби, може некој тромб преку аортата да премине во големите крвни садови, да оди во мозокот, но покрај тоа срцето носи голем ризик за појава на мозочни инфаркти. А причини се болестите, реуматските болести на срцето, ендокардитите реуматски. И втора голема причина се аритмиите. Аритмиите, сите врсти на аритми, посебно предкоморната фибрилација, посебно има тежина во појавата на мозочниот удар. А тоа се објаснува на тој начин што при аритмијата, кога срцето работи во услови на аритмија и кога крвта оди во аортата, кога се фрла во аортата, тогаш се ствара вртлок, се ствара една крвна се стварат ситни мали тромчиња. Во тој вртлок се создават мали тромби и често одат во главата. Така да кардиоваскуларните болести се многу поврзани со мозочниот инфаркт и се голем ризик исто така за појава на пациентот кој што има срчева болест или кој што има аритмија да добие мозочен инфаркт. Затоа ние на нашите пациенти им сугерираме секогаш и затоа они, сите пациенти што имат аритмија, примат во антиаритмичната нивна терапија е вметнат и лекот Синтром, кој што има антиагрегационен ефект и кој што ги разбива сите тие тромби. Морам да кажам дека пациентите покажуваат по некои голем отпор во взимањето на таа терапија. Едноставно, они не може да објаснат зошто нас ни давате овие лекови за тромбоза кога ние немаме тромбоза, кога ние имаме аритмија. И сега е баш прилика да кажеме дека неопходно е взимањето и целта е да не се створат тие мали тромби, кои што после во циркулацијата ќе се организират, ќе станат поголеми тромби и ќе направат некој мозочен инфаркт. Така да, задолжителна е терапијата на антикоагулациона да биде редовна взимана, по шема да се прават редовни контроли, како една од големите превенции за ова тешка болест. Уште еднаш би сакал да ве поканам, ги имате нашите телефони на вашите екрани, слободно јавете се и поставете прашање или сугерирајте ни нешто или споделете некое лично искуство денеска во контекст на темата мозочен удар. Ако го зборуваме за исхемичните мозочни удари кои што се почести, рековте дека тромболитичната терапија која што ги разбива тромбовите една од опциите на избор за третман и лекување на мозочниот удар, како се лекуваат хеморагичните, оние поретки мозочни удари, кои што всушност се крварење во мозокот и кои што даваат многу, многу побрутална клиничка слика од предходните. Тие обично се лекуваат оперативен захват, а тие хеморагични крварења најчесто се случуваат како резултат на руптура на некој крвен сад. Например, анеуризмите се причини. Проширувањето на еден дел на крвниот сад со време се проширува повеќе и во некој период може да пукне. Често тие проширувања се анеуризми може да бидат добиени во текот на животот како резултат на една нерегулирана хипертензивна болест или може да бидат како резултат на вродена анеуризма. Така да многу често кај младите кога умираат, младите повеќе умираат од крварење во мозокот заради анеуризмите отколку што умираат од мозочни инфаркти. Значи тие се вродени и многу да е драматичната слика. Просто е брутална. Пациентот во моментот паѓа, али се држи за глава. Пациент кој што се држи за глава и кој што има изузетно големо повраќање и проблеми со видот, е пациент кој што има крварење во глава. Тоа се главните симптоми за да помогнеме да различиме ако видиме еден таков пациент да можеме да му се помогне најхитно што е можно. И сигурно има голема болка што му се држи голема за главата. Голема болка. Одеднаш кај мозокот се полни со крв. Да, можеме и да еве ова слика како изгледа едно мозочно крварење. Кое што е големо, го зафаќа целиот мозок и едно мало. Да, само момент да покаже камерата и имаме прво јавување на линија некого да слушнеме. Еве камерата ќе го регистрира ова. Ало, добар ден, нали сте на линија? Ало, добар ден господјо, одлично ве слушаме, повелете. Ова е мало мозочно крварење. Ке го покажеме подоцна. Ало, дали сте на линија? Да. Да, ви посакувам добре дојде во Фактор здравје. Повелете со вашето прашање. Сакам да ја прашам докторката, јас имам атриална фибрилација, имам една кардиоверзија и примам Синтром само по пола. Редко идам на контроли, дали ме заштитува од мозочен удар. Дали ова доволно за тоа? Да, ПВ заштитува, ali во секој случај препораката за правење на тромботест сметам дека се наметнува како необходност да повремено одите и на трансфузија и се консултирате со трансфузиолозите за дозата.
Благодарам за вашето прашање. Контролите сигурно почести треба по што го зборувате. Да? Да. Повелете, јавете се доколку уште некој има интерес, кога ги споменуваме мозочните удари. Кажавме уште еднаш сакам да потенцираме дека превенцијата е исклучително важна за недобивање на следен мозочен удар или кај некој што никогаш не добиле воопшто и да не се појави мозочен удар. Колку лицата со прележан мозочен удар се потенцијално ризик фактор или во таа ризична група за повторен мозочен удар? Постои поголема е можноста и голема е можноста за рецидив да се јави повторен мозочен удар кај тие пациенти, кои што, на жалост, свака него нивниот психички аспект е многу тежок, поготово ако се работи за млади особи. Тоа се повеќе луѓе кои што се депримирани, кои што покажуваат една емотивна лабилност, просто имаат чувство на гнев од болеста што во таа возраст тоа веќе нив ги зафатило. Така да превенцијата е она што ние сега го зборуваме, што ги кажуваме клиничките знаци на болеста и ризикофакторите што може да се избегнат, и можноста да се интервенира најбрзо, зашто ова е една итна болест, еден итен случај, еден мозочен удар, и треба отприлика вака да се препознаат симптомите, поколку по тоа што отприлика кажав, колку можев да кажам сега за симптомите, и да се интервенира најбрзо што е можно. Во рок од 2 часа да се интервенира. Најбрза интервенција да се направи, колку е се можни приликите за тоа. Уште едно јавување вклучуваме денес во Фактор Здравје. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, добро дојдовте и вие, господјо, повелете. Ме интересира, но првим да ви кажам за особата. Имам керка од 37 години. Вред. Диабетичар е од својата 9 годишна возраст на инсулин. И сега е со трет степен оштетување на левиот бубрег. Меѓутоа, она често има главоболки. Ужасни. Особено на вечер, пред да легне, ќе почнат јаки болки, стегање во градите, и притисокот се качува на 210 со 110. Очекувањето на срцето се 110-120. Дали е тоа некој симптом за крварење во мозок? Дали ва доволно за некој симптом? Да, доволно. Да. Ви благодарам, господјо, за интересот. Тоа не е симптом за крварење на мозокот, но она е во ризична група за пациенти кои што можете добијат мозочен удар со оглед на диабетот како болест и со оглед на низиниот нерегулиран притисок. Притисокот не смее да биде повисок, затоа што и мозочните инфаркти, кеморагијата кој што се јавува, или крварењето во мозокот, најчесто се јавува често и кај пациенти што имаат ризик преку 220. Така да ни случајно не смееме да дозволиме еден висок притисок, затоа што може да го оптерети крвниот сат и да пукне. Овој притисок кај пациентката е нерегулиран, што значи она подхитно треба да го регулира за да главоболките и симптомите што ги има за да се намалат. А терапија кардиолошка редовно мора да зима. Во ризична група е пациентката. Да. Мора да посети кардиолог заради регулирање на ритамот. Има една потешка аритмија и да си направи едно ЕГ заради главоболките што ги има. Може и компјутер не би било лошо за секој случај. Или доктор на каротидите, поможно, поголема можност за тоа. Кажавте како се движи терапијата, превенцијата, што значи и уште еднаш да потенцираме и да потврдиме дека контролите и редовното одење на лекар, иако може би тоа луѓето не сакаат да го прават, треба сепак да се применува. Да, многу е битно регулирањето на ризикофакторите. Со својот лекар. Да, многу е битен и односот на лекарот во оваа состојба, да може да го разбере болниот, да има емпатија кон него, да му влие надеж на пациентот, затоа што се тоа малку безнадежни пациенти, и моментот на влевањето на надеж и прифаќањето и соработката е од голем бенефит за пациентот кој што има мозочен удар прележано. И така во контекст многу, на рехабилитацијата и рехабилитацијата е многу битен момент во лекувањето на мозочниот удар. Рехабилитацијата бара еден подолг третман. Пошто резултатите не може така брзо да дојдат, третманот мора да биде подолг, и покрај подолгиот третман пациентот мора да користи и пливање, и аеробни вежби. Значи физикалната, ако се прави редовно, ако се прават аеробни вежби редовно, во голема мера имаме подобрувањето на симптомите, на последиците, компликациите на пациентот што ги има од мозочниот удар.
А исто така би го препорачала од спортовите и пливањето. Пливањето во голема мера ги опушта, ги релаксира мускулите, ја подобрува состојбата на локомоторниот систем и од голема корист за нашите пациенти. И сигурно покрај таа терапија која што медицински додатоците во исхраната во контекст на сите они антиоксиданти како последица на стресот треба сите, да се применуваат. Сите антиоксиданти со оглед дека тука има еден оксидативен процес, сите антиоксиданти треба да се користат. А од голема корист е и лекот пентоксифилин кој што ние го даваме, кој што зголемува перфузија на мозочното ткиво и кој што ги прави флексибилни еритроцитите, така да тоа е еден лек од избор, магнезиумот и Б комплекс, витаминот Е, калциумот, селенот, Г132+, сите тие работи ја подобрува состојбата на на болниот. И тоа како може да користи? Ви благодарам. И тоа може многу да користи како превентива. И на смевката, бидејќи вие како лекар и како човек, смевката е многу битна. Да. Ви благодарам многу, доктор Ристовска, за вашето гостување, за фактот дека ја отворивме оваа нова сезона со вас. Внимавајте, вие ќе бидете одговорна за нашиот успех, нормално, во позитивен контекст. И повторно, да ве видиме во Фактор Здравје. Ви благодарам. Ви благодарам. Секое добро ви посаквам и пред се здравје и успех на професионален и на приватен план. Поздрав до некоја следна прилика. Благодарам и за вашето внимание и интерес што и денеска бевте со Фактор Здравје и со темата мозочен удар која што ви ја доближивме преку гостувањето на магистер доктор Маргарита Ристовска, специјалист по кардиологија, магистер по кардиологија и специјалист по медицината труд. Имајте убав ден и поздрав до утре.